Дечењето од детската градинка Стибо од мали се учат на хуманост. Денес тие повторно ја спроведува акцијата од дете за дете. Јас сум мојата другарчиња да се полти, полтиња, пиџамки, облека, обувки, танцов, играчки за кујна. Веќе традиционална хуманитарна акција на детската градинка Стибо. Ние, како Црвен Крст, сме благодарни на детската градинка Стибо за реализацијата на оваа активност, преку кој што и младите дечиња се потекнуваат на хуманост. И годинава собраните средства ќе им бидат доделени на оние кои во моментов им е најпотребна помош. Сите алишта кои што се собрани во соработка со Црвениот Крст Штип ќе бидат доделени на децата кои поминуваат низ Македонија, односно децата бегалци. Во меѓувреме, додека најмалите донираа, средношколците од музичкото училиште во Штип учеа за безбедноста во сообраќајот. Целта на ваквите предавања е да ги обучиме младите лица како треба да се однесуваат во сообраќајот и да знаат како треба да дадат прва помош доколку некому затреба. А заедно со полицијата е направен овој проект за да можеме да ја кажеме тие како треба да се однесуваат. На нас овие предавања доста ни значат затоа што ни е важно да дознаеме повеќе за безбедноста во сообраќајот. Многу ни значат овие предавања за безбедноста во сообраќајот, така и како да се движиме по улиците.